Здружението на новинари на Македонија денеска на одбележувањето на 73 годишнината од работењето ги додели годишните награди за најдобри новинарски историји за 2018 година. Годинава првпат беа доделени две награди за новинарски историји од локален и регионален карактер со цел да се поттикне истражувачкото новинарство во локалните медиуми. Наградени беа Сузана Мицева за прилозите за раководителот на хидросистемот Ѓавото во Богданци, кој боледуваше во канцеларијата објавени во телевизија Телма, и Светлана Дорутова, дописник на МИА за незината сторија за недоволна грижа за децата со пречки во развојот во Неготино. Колегите знаат дека ние новинарите кои што работиме по внатрешност на новинарството, нормално дека секаде е исто и одговорно, но ние имаме можност, понекога што е навистина голем товар, да зборуваме за проблемите на обичниот граѓанин, бидејќи најчесто нашите приказни се приказни на граѓаните. Според тоа можеме да покажеме кога законот значи беззаконие, кога правдата во генерална смисла значи неправда и како сите пропусти на системот се кршат врз судбините на граѓаните кои што сето тоа треба да го поминат. Беше навистина потресно да се види како со месеци граѓаните изигруваат вработените во Ѓавото, изигруваат болничари, минат катетри, ставаат терапија на својот предпоставен во страх дека ќе го изгубат работното место, бидејќи тој се уште беше на одлучувачка функција во тој систем. Од друга страна пак, во услови кога ние дописниците се соочуваме со се помалку работа, големите медиуми одлучуваат да ги намалат дописничките работни места или пак воопшто да не ангажираат, овој гест на ЗНМ во ведувањето на оваа награда ја гледам како една силна поддршка кон сите нас и можност да ни дадат да не мотивираат да го артикулираме гласот на граѓаните во оваа сеопшта какофонија на непрофесионализам кој што поради сите овие години атмосфера по медиумите се создаде, за жал. Би сакала да апелирам, бидејќи мислам дека се помалку зборуваме за човечкиот аспект на новинарите, да видиме малку, да имаме одважност, но не ароганција, да бидеме достоинствени, но не да се улизнуваме на политичарите, бидејќи ние сме тие што имаме моќта, са додека го држиме микрофонот, и да бидеме навистина човечни и чесни во, бидејќи мислам дека малку зборуваме за тоа како да ни е срам. Наградата за најдобра истражувачка сторија доби новинарот Сунај Сабриновски од 24 вести, а награда за животно дело Крсте Петков Мисирков и беше врачена на Менча Атанасова Точи од телевизија Нова, кој на своите постари колеги им порача да работат со помладите за да се врати квалитетот во новинарството. На конкурсот на ЗНМ годинава имало 27 апликации, а како што рече и претседателот на ЗНМ Младен Чадиковски, се радува за фактот дека за наградите конкурираат млади новинари, што значи дека новинарството има иднина. Фондот за првите 4 награди е 2000 евра, кои се обезбедени од Стопанска банка на Македонија.